Настаните кои што се дел од манифестацијата Кочани град на културата се одвиваат како што се предвидени во програмата. Покрупните музички настани следуваат во летниот период. Во делот од класичната музика исто така има содржини кои се планирани во програмата. Така, на 13 јуни во Центарот за култура Бели мугри во Кочани ќе гостува Македонската филхармонија. Во месец јуни, 9 јуни, имаме музички концерт, ја имаме групата, мюзиклот Коштана, можеби и наша локална група и дополнителен настап од музичко име, меѓутоа тоа дополнително ќе го дефинираме. На 11 јули за Петровден го имаме Влатко Стефановски. Понатаму во август месец исто така ќе имаме поголем музички настан и ќе ја задржиме Оризовата бела ноќ во почетокот на месец октомври. Во ноември месец исто така имаме настани поврзани со класична музика, со знак прашалник, меѓутоа очекуваме гостување на Симон Трпчевски и можеби Борис Трајанов. Како дел од програмата на манифестацијата Кочани град на културата, вечерва во Центарот за култура Бели мугри во Кочани ќе гостува хорот и симфонискиот оркестар од Средното балетско музичко училиште од Скопје Илија Николовски.